ти мене ќе ми го растераш муабетот со некој нормален човек, ќе ти ебам. Да ти растерам муабетот, море да ти ебам сестрата. Знаеш што ќе ти преебам? Значи, ја не се занимавам со тоа, или ово. Значи, а со што се занимаваш ти да ти ебам сестрата? Значи, животот ќе ти го растерам. Е, ќе видиш. Како, брат? Живот ти растува. Затоа што кога ќе чекаш кај канделабрана насред Але Битола, значи, онде кај Мече, значи, кај што е за јадење, значи, тука ќе те шупачам пред сите. А што ти така, бе, да ти ебам сестрата, ово ти така? Е, сега ќе видиш. Само псуј. Ќе видиш. Ти ебам племето да ти го ебам расипано. Што ќе видам да ти ба газо, мајче? Да ти го натурам во тоа шутарникот смрден, мори ти. А оти ти така си некултурен, бе, да ти ебам. Господја, а ти културна, да, па нормално дека се однесувам културен со културни. Па јас тебе ништо лошо не ти реков да ти ебам. Ма не, мај, ти ништо лошо мене не си рекол, а ти го племето да ти го ебам. А куров ќе ми ебеш. Племето. Значи, ќе бидеш како козичка, таква врзана и, абе, значи, тројца ќе те редат, а меѓу другото, сега со дечко ти за на 14? Нема да бидат, значи, нема да бидат сите македонци, двајца ќе бидат американци и тоа црнци. Тоби. Значи, од Гана. Добро, брат, важи, разбравме. Двајца американци, двајца. Добро, сега да те прашам. А што да ме прашаш ти? А ти дали мене нормално имаш нешто што да ме прашаш, моли ти? Краво една глупа. Ќе излегвиш негде со дечко ти на 14? Јас да излегувам со дечко. Ама ти дали знаеш колку пати сме излезени, а ти да не знаеш? Јас ќе излезам со сестра ти. А? Со сестра ми? Е, па ај, најди ја во Германија. Па јас сум Германија. И ти си во Германија? Значи, ќе ти го раскинам тоа шупарникот. Сега ќе видиш. А шо, и ти си Германија? Кажи ми, во кој град? Во Франкфурт? Франкфурт? А, окей. Значи, шупарникот распаднат, распаднат. Значи, шупарникот распаднат ќе ти го ебам. Абе, сестра ти кај, во кој град е да појдам? Сега ќе видиш кај да појдеш. Значи, да, але до Deutschland, е, сега ќе видиш. Да дојдам, а? Еве, јас ќе Фала ти го. Фала ти го. Тоби, ова ти го кажувам како на брат, ама Да, да, брат, така го превземаме, сите лаборатории се така превземани. Окей. Ама службиве мора да работат, више ги поминаа граници. Да, нормално дека македонските служби не работат. А заш бе, јас тебе, Тоби, што ти реков, бе, да ти ебам цецето, в дупа ти ебам цецето, знаеш како ќе те искинам? Знаеш како ќе те искинам? Како да ти ебам сестрата? Не си. Ај, покажи, пушти камера, покажи содржината. Сестра ми кај работи, сега ќе ти кажам која адвокатска канцеларија. Сега го јаде, значи, сега ќе видиш, брат, значи, адвокатска канцеларија во Германија. Значи, каде бе да ти ебам сестрата, в газда ти ја ебам, во која канцеларија? Значи, овие сите Ај си бе, Тоби, педер еден скапан. Квалификации, овие сите ќе ги Тоби, куртон еден. Значи, нема да можете да дишете. А води, бегај, деполнето на мускулија. Престани, мори ти. Доста, бе, слепете на ти. Тоби, тоа се вика ќе ви забранам да дишите. Значи, entrance, значи, ќе ја изгубат и таа ниско квалификувана виза што ја имаат. Ето. Дојди, кукуречани. Сестра ми е родена во Германија и ќе ви го ебе мането. Значи, адвокатска канцеларија, сакаш да ти кажам кој е? Изгледа мотори, знаеш што ми направи сабајле? Мурго. Чекај, остаја оваа курва. Бојле? Не курво, море Ороспио. А зашто така агрон тебе ти зборува, оти така? Ама не, види. А ти мене да ми кажуваш, мај, копито, Андре, извини, уште едно. Џин земи еден, викам, а нема да го посуди. Копито едно, не а плюс си битолско. Абе, мането ќе ти го ебам. Значи, битолско. Ќе видиш. Тоби? А оти ти се расправа со сите овде на лајвов да ти ебам сестрата. Расипиш лајв овдека, си сејме ние. Андреј, дали ја, брат, опцув некому нешто? Па опцу. Како не опцу да ти ебам Да те опцујат светци и канделари. Значи, ќе те тртам на кулата на битолско. А сестрата не ми кажа во која канцеларија е. Во канцеларија во Дуисбург. Еве го главниот. Шефот, чекај малку, Зошто бе, шеф. Овој вака има некој педерски диалект? А ти козо една, што кур сакаш? Ти бе, пријател, од кај си? Ама не, ама не, дали беше ти повикан, уствари, воопшто? Да, јас сум свечено повикан, немој. Значи, ти си една таква шугава цистерна, и дојдам таму, ќе те скинам на место. Ова, да, значи, пичурник, мајчин. Значи, абе, доби бе, доби бе. Ретерирам, ретерирам. Доби, оставе, нека ти кажи нешто детето, да нека реферира, остави, чекај, Ѓубарниче едно, затоа што не беше повикано, е затоа така ти се обраќам. Од кај го знаеш ти тоа детето? Остај се, нека ти кажи нешто, да ти бам сестрата, да ти бам, за ти се ти бам гласот, гласот кога ќе ти го чујам. Педи, значи, еден скапан. Ти во демонстрација си разнесен. Јас сестрата да ти јебам. Значи, ти, ти имам ја тоа тебе шупарникот. Ајде, јади, јади, лајна, јади. И Андреј уште еднаш, тебе ќе ти се прв да ти бам педерот скапан да ти бам. Сега ќе го видиш педерот. Значи, кур, ти, ама ти кур не си видел прво, као што треба. Па ти имаш видено курој не еден, Јас нормално дека имам видено. Па знам дека ја имаш видено педер. Видено, море, човек од Скопје. А ти цистерно една додека се спремавте на слава со твоите. Дали се сеќаваш дека дојде некој? Јас со моите не сум бил. А, не си. Е, сега ќе ти кажам. Значи, гомно едно, значи малечко. Значи, чекај малку. Јас со моиве не сум бил на слава кај сестрата. Сакаш да ти кажам, значи сите бевте. Море, слушаш, не, тоа шкода. Значи, со мајка ти и татко ти заедно ги изнесувавме работите од дома за слава. Значи, изготвени. Што со сестрата? Брат, ова не прекини да збори, видео касети имат голтнат. Ти мене ќе ми објасниш. Доста бе, ај прекини, дај да кажеме ние нешто, немој од тебе да дојме на ред, изгубен еден. Да, са е, па ти, па, а кој си па ти, мори ти? Чугава една. Дале се. Гнидо едно. Нормално. Чути. Ај, мрш. Чути, чути, ја кажи човекот нешто. Чути да ти бам сестра, да ти бам. Пичка му матер. Чути да ти бам. Мене ќе ме мутира. Ама не. Нема да ме мутира. Нема да зачутиме, никако види. Застани, море. Мене ќе ми обесуваш. Андреј ќе го заштитам по сите должности. Е, ќе видиш. Значи, копиле едно мрсулово. Пачето ќе му го заштитиш? Не, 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 не. Значи, се знае што е Андреј. И тоа е тоа. Добро. Не ми кажа во која канцеларија Германија работи сестра. Во Германија, the Council of Europe. Значи, во Европска унија, во канцеларија. Еве, сега ќе ти кажам адреса, сакаш? Шупак штрасе. Главна е бачица во Значи, е, сега ќе види. А сакаш да го знаеш сопругот, да ти го ебе мамето? Не, сакам нејзе да ја ебам. Не, не, сега ќе го дознаеш и сопругот. Добро, се вика кажи ми го сопругот. Цветан се вика. Може да се запознаеме. Значи, Цветан се вика, ќе ти го ебе матерот. Цветан, и презиме? Само спомнија сестра ми. Знаеш што на Цветан? Јас на Цветан да му ебам жената. А. Значи, курвештио една распадната. Океј. Шо? И ебам тоа сортата, кај се најде, бе, да ти... Па Германија сум ти кажал. Мала е. Мала е Германија, ќе се најме. А ти, Петро, што изиграваш нешто дека си нападините, нападините на, а тебе.